Почитувани, деновиве сме сведоци на катастрофалната состојба во македонското здравство. Хаос, неорганизираност и несоодветно лекување на пациентите. До нас пристигнаа многубројни поплаки од граѓани кои укажуваат дека во Кумановската болница нема основни средства за овозможување на прва помош на пациентите. Во болницата бараат од пациентите од дома да носат топломери и памук за да можат да им укажат соодветно лекување и да им одредат терапија. Нема ханзапласт, па на пациентите ги преврзуваат со обична самолеплива трака, а и сами си купуваат инфузија. Пред неколку дена воопшто не функционирал бомбастично најавуваниот проект Мој термин и се што било поврзано со електронската комуникација. И умрежување било вон функција, а вработените биле под притисок, бидејќи со падот на системот не можеле да ги извршуваат тековните активности. Прашуваме, какво е тоа здравство од 21 век во кое се којдневно се рекламира по телевизиите дека е модерно, дека е европско, дека се набавени нови медицински помагали инструменти, а во реалноста недостасуваат основни средства за лекување на пациентите. Пациентите плаќаат здравствено осигурување секој месец и незамисливо е која ќе им затреба основна медицинска помош, тие да треба истото повторно да го плаќат од свој џеп. Што да кажеме за останатите болни на кои им е необходна поскапа терапија и подобри услови за лекување? Почитувани сограѓани, ова мора да се промени. Бесплатното јавно здравство мора да биде примарниот стол на кој ќе се темели секое општество. После 11 декември сето ова ќе се промени и бесплатното здравство ќе им биде овозможено на сите оние на кои им е потребно.